Можат конечно да здивнат граѓаните од штипската приградска населба Македонка. Опасноста од старите склонопадни дрвја е отстранета. Со механизација, екипи на јавното претпријатие ИСАР и противпожарната екипа, во содејство со повеќе овдешни компании, меѓу кои Телекабел, ЕВН и други, денеска го исекоа стариот дрворед. Акцијата ја вршиме на барање на жителите од оваа населба, кои што тоа барање го практично повторуваат повеќе години назад, меѓутоа, еве, сега Општина Штип реши преку една ваква акција, активност да ги отстрани овие стебла и на тој начин да излеземе во пресрет на барањата на жителите од овој дел на населбата. Противпожарната екипа секогаш кога ќе побараат граѓаните помош е на местото на случување, со ефективно отстранување на проблемот. Таму дека има потреба, односно е загрозена безбедноста на нашите сограѓани, ние како професионалци сме таму. Денешната акција е всушност продолжеток на активноста на комуналците во уредување на екстериерот на градските населби. Оваа операција на сеча на дрва и кроење на дрва ќе заврши дури во февруар, значи може слободно граѓаните да поднесуваат барања. Неизвесноста дали со секој ветер дел од овие исечени стебла би завршиле на покривите од нивните домови, законувајќи им се да ги урнат, сега за задоволство на граѓаните е отстранета. Беше опасно, а дуне ветер, се чинат дека нешто ќе се деси граѓаните. И баш убава акција што. Прв пат после 50 години, 60, да се сече дрвото, да се кратат, да се... Ово е страшно за населба. Секоја зграда е опасно. Секој дрво опасно за секоја зграда прави. Вакви чекори по барање на граѓаните, надлежните секогаш се на штрек да помогнат во вистинскиот момент, кога за тоа од нив ќе биде побарано.